почеток на црковната нова година. Првиот селенски собор кој бил одржан во градот Никеја во 325 година, определил црковната година да почнува на 1 септември. Месецот септември бил свештеника евреите и бил почеток на новата граѓанска година, но и месецот кога се собирале плодовите и биле принесувани жртви на благодарност кон Бога. За време на ова празнување и самиот Господ Исус Христос, влегувајќи во синагогата во Назарет, ја отворил книгата на пророкот Исаија и ги прочитал зборовите кои што биле пророчки. Духот на Господа Бога е врз мене, зашто Господ ме помаза за да им благовестам на бедните, ме испрати да лекувам сокрушени по срце, да им проповедам на заробените и на затворениците отварање на темницата, да ја проповедам благопријатната година Господова и денот за одмазда на нашиот Бог, да ги утешам сите оние што тагуваат. Овој месец, месецот септември, уште е познат во историјата на христијанството и по тоа што во него, благочестивиот цар Константин Велики го победил злогласниот гонител на христијаните Максенци, пошто по оваа голема победа го прогласил едиктот од Милано во 313 година и ја дал слободата на вероисповедта во својата империја. Со тоа и христијаните ги добиле своите права по целото Ромејско царство. Преподобен Симеон Столпник. Овој голем светител на православието бил родом од Сирија. На 18 години се замонашил пошто почнал да зема на себе и најтешки подвизи. Откако духовно добро се утврдил, се предал на посебен подвиг што дотогаш бил непознат. Имено, почнал денноноќно да стои во една непрестајна молитва на столб, кој на врвот имал направено еден вид на кошница. Неговиот столб бил прво висок 6 лакти, но потоа народот му подигнал еден од 12, па од 22, па од 36 и најпосле 40 лакти висина. Направил големи и многубројни чуда, исцелувајќи со својот збор, но и со молитвата многу болни. Околу неговиот столб, односно местото на неговиот подвиг, доаѓал народ од сите страни, и богати, и бедни, и цареви, и робови. И на сите тој им помагал, измолувал од Бога телесно здравје за болните. На други пак им помагал со утеха и поука, трети ги укорувал поради неправилниот живот. Поживеал 103 години и се упокоил во Господа на 1 септември 459 година. Неговите свети мошти биле пренесени во градот Антиохија, каде што била изградена црква со неговото име. Свети Исус Навин. Овој старозаветен праведник бил водач на еврејскиот народ по смртта на големиот пророк Мојсе. Единствено тој и Халев, меѓу неколкуте стотици илјади евреи, кои излегле од робството во Египет, влегле во ветената земја. Поживеал 110 години и се упокоил околу 1440 година пред раѓањето на Христа Господа. Една од книгите на Стариот Завет е наречена токму со неговото име и говори за него и за неговото време. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум. Благословено е царството на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш, и во сите векови.